неизбежно на природен начин ќе ја стивне епидемијата и ќе ја сведе формата на јавување на болеста од епидемиска форма да премине во форма на спорадични случаи, поединечни, неповрзани меѓу себе, тој процент, тој праг на колективниот имунитет е 60 на 100. 60 на 100 од милион и 600 се милион души. Ако одиме со оваа динамика, мислам дека некаде за 2-3 месеци тој праг ќе го достигнеме. И јас и друг пат сум го поставувал и еве сега ќе го поставам ова малку реторичко прашање, а се прашувам кого ние ќе вакцинираме, кога ќе се постигне тој праг на колективниот имунитет, кога епидемијата секако веќе стивнува, кога и уште повеќе ќе стивне, кога ќе биде постигнат тој праг на имунитетот, и имајќи предвид дека ние овде сме на Балканот шампиони во однос на застапеноста, присутноста на антиваксери. Значи, расположението против вакцините генерално, па и сега, е многу присутно и, не знам, некоја анкета неодамна покажа дека некаде преку 49%, негде речиси половина од населението анкетирано, дека не, претпоставувам дека е нерепрезентативен примерок тој анкетирање направено. Значи, некаде околу половината од граѓаните немаат расположение да се вакцинираат.